Здраво на сите! Ова се мои рецепти, денес ќе правиме Christmas tree cupcakes, односно чоколадни елка тортички. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба 40 грама брашно, 40 грама шеќер, 40 грама путер, три лажички какао, едно големо јајце, една и пол лажичка прашок за пециво, една и пол лажичка млеко и една и пол лажичка кафе. За филот ќе ви треба зелена прехрамбена боја, три лажици обично брашно, 120 милилитри млеко, 100 грама шеќер, 112 грама путер, една лажичка лимонов сок и украси за тортички. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано калап за шест мафини. За да ги направиме тортичките, едноставно ги ставаме сите состојки во длабок сад. Кафето и какаото во прав им даваат одличен вкус. Мм, тортички од кафе. Но тоа ќе го оставиме за друг пат. Убаво измешајте. Земете го Делимано калапот за мафини и со лажица наполнете ја секоја дупка околу 80% со смесата. Сакаме тортичките да се дигнат малку над рабовите на калапот, што ќе ни помогне да го добиеме ефектот на новогодишна елка на крајот. Ставете го калапот во рерна и печете 15 минути на температура од 180 степени. За да го направите преливот, почнете да ги загревате млекото и брашното во тава за сос на слаб оган. Постојано мешајте ги додека да се спојат и додека да можете да го видите дното на тавата кога мешате. Тргнете ја тавата од оган и оставете ја да се излади. Изматете ги путерот и шеќерот во длабок сад. Додадете малку свеж лимонов сок и продолжете да матите. Потоа ставете ја изладената смеса од брашно и млеко и убаво матете неколку минути. Можеби ќе ви се чини дека матењето трае долго, но со тоа шлагот ќе излезе навистина добар. На крај ставете ја зелената прехрамбена боја и промешајте. Убаво е да се види како шлагот добива друга боја. Извадете ги тортичките од рерна и оставете ги да се изладат, а потоа превртете ги за да излезат од калапот. Спремни сме за забавниот дел. Земете слаткарска кеса за декорирање и почнете да правите кругчиња од шлагот врз тортичките. Правете кружно движење додека да добиете форма на пирамида која наликува на новогодишна елка. Тортичките ќе ги декорираме со мали разнобојни украси и златни ѕвезди кои се јадат. Тоа што тортичките ги печеме за малку да нараснат, значи дека ќе можеме да ставиме помалку шлаг одозгора. Сите сакаме шлаг, но полна уста шлаг може да биде премногу. Тортичките ви даваат дозвола за креативност и чекаме да ни пратите ваши оригинални идеи. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во куината. Затоа биди вистински пријател и сподели.